Барам од оваа власт да ни го врати Никола Груевски како што ни го вети зад решетки. И би сакала да ги подсетам дека ние овој серијал го гледаме од првата епизода и да не се однесуваат како да сме вклучени во сезона број 7 и наеднаш сега Никола Груевски се третира како секој обичен граѓанин, па наеднаш него го снемува, па наеднаш никој не знае каде е, за да на крај дочекаме самиот да ни се пријави од Будимпешта. Ве молам да се усериозите и да почнете да си ја бркате работата онака како што ветивте. Во спротивно, знаете какви сме. Вратете го. Да лежи. И ова ќе го предадеш на премиерот? Да. И ова ќе му го оставиме за спомен на господинот Зоран Заев. Може и сликата да си ја врами ако сака, посебно, еве се одлепува. И чекаме да се исполнат сите ветувања.